При крај се подготовките за традиционалната Бабина баница, манифестација која е единствена од ваков вид во државата. На 3 јуни, на манастирско-туристичкиот комплекс Еленец, во атарот на македонско-каменичкото село Цера, се очекуваат да пристигнат над 6000 гости, како од Македонија, така и од соседните држави. Очекувањата се дека повеќе од 6000 посетители ќе бидат дел од манифестацијата и дека таа година ќе биде од интернационален карактер, односно дека ќе присуствуваат гости од Бугарија и Србија. Организаторите покрај натпреварувачкиот дел во кој се подготвува баница на традиционален македонски начин, организираат и богата културно-уметничка програма, а за сите посетители ќе биде подготвен и традиционален македонски оброк кој ќе се продава по символични цени. Новој манастирско-туристички комплекс, познат по својата природна убавина, преку ора, песни и носии, ќе се презентира македонската култура, а истовремено на младите на лице место ќе им се покаже подготовка на нашите традиционални јадења. На лице место се меси, сука, пече од рашник. Интересот за оваа манифестација од година во година е сѐ поголем.